Почитувани гледачи, ви посакувам добар ден и добре дојдовте во најновото издание на Откриени тајни. Уште на самиот почеток ве поканувам до самиот крај на денешниот разговор да останете заедно со нас, затоа што ќе отвориме една навистина интересна тема, тема која што е од интерес на сите кои што редовно не следат, а всушност нашата цел е и таа да бидете среќни и задоволни со себе и со вашиот живот. А денес ќе дадеме одговори токму на ова прашање: како да имаме среќен живот? Затоа останете и понатаму заедно со нас. За кратко го почнуваме нашиот денешен разговор. Нашата денешна тема, како што веќе најавив, е како да имаме среќен живот. Ве поканувам да останете со нас и да ги слушнете одговорите кои што и овој ден ги добиваме од нашиот редовен соговорник, доктор Жарко Костич, мотивационен говорник. Добар ден, Жарко, и добре дојдовте во уште една Откриени тајни. Добар ден, Сања, добар ден нашите гледачи. Ова е нешто што сигурно дека сите ќе ги интересира кои што во моментов не следат, па постои ли шанса да дадеме одговор на тоа како може да имаме среќен живот? Баш како што кажа, пред новогодишна атмосфера каде што среќата веќе е на повисоко ниво и ќе објаснеме можеби зошто е тоа така во оваа емисија, но ако има правило некое за среќа, дефинитивно дека е таа среќа дека ја креираме ние, дека дефинитивно зависи од нас, зависи од околината, ќе спомнеме и за тоа. Но на што сакав да го кажам, во неколку емисии претходни спомнувавме за едно правило, дека во животот има состојби на постоење, а тие се да бидеш нешто, да правиш нешто и тоа е резултатот на крајот самото правење е да имаш нешто. Фактички биди е нешто кое што е креативно и кое што е конструктивно. Кога одлучуваме да бидеме нешто е некој почеток. Сакаме нешто да направиме, сакаме нешто да искреираме, преземаме некаква улога и идентитет. Па тек после правиме акции кои што треба да ги направиме и на крај резултираат во имање. Многу често луѓето се фиксираат на тој последниот дел дека сакаат нешто да имаат, но забораваат дека среќата фактички доаѓа од превземање на таа карактеристика, идентитет, одговорност, улога во животот, а тоа е да бидеш. Ајде да го поврзам тоа со некои примери во секојдневието и во животот, кога сме одлучиле да бидеме нешто, кога сме сакале на почетокот работното место да го креираме, кога сме добиле работно место, сме биле многу волни да бидеме тоа работно место и на тој начин сме ги преземали исправните акции, сме имали убави резултати и сме презеле некои убави карактеристики. Зборевме на почетокот на врските секогаш сме волни да бидеме нешто, го даваме најдоброто себе, излага најдоброто од себе и така натаму. Ако видите, можеби некогаш работиме со луѓе кои што да кажеме во професијата на продавање на работи. Баш и би кажал дека можеби во животот и се можеме да го третираме како продажба на некој начин. Продажба у наводници, дека ние се продаваме со нашиот позитивен однос на работното место, се продаваме на менаџерите, се продаваме на шефот во смисол на тоа дека се представуваме себе си на еден позитивен начин. Ако имате некој човек, например, кој што цело време сака да ви продаде нешто, но е за него, гледате, тој е фиксирана да има статистика, некаква продажба, нешто да направи конкретно во тој момент, но заборава дека треба да работи на биде. Многу често ќе имате некој продавач кој што ги има сите техники совладано за продажба, но ќе видите дека можеби помалку му интересот на клиентот на кој што сака и во суштина треба да му помогне повеќе интересот за себе, како да ја оствари целата таа продажба, или во споредба со него ќе имате некој нов вработен кој што воопшто не знае ни една техника за продажба, но е волен да биде, волен да е тука да помогне на другите луѓе, заинтересиране за другите луѓе и му веруваме на тој човек кој што е волен да биде и кој што сака да е тука за нас и на тој начин и ја остварува продажбата многу полесно, многу почесто луѓето купуваат баш од тие луѓе кои што се заинтересирани за другите, не само за да се оствари една продажба во животот. Така да биди е многу битно и кога сме, тогаш сме среќни. Рековме дека тоа е преземање одговорност, тоа е влегување во играта на животот, но како да ги преземе овие идентитети? Можеби имате некоја девојка која што сака да почне да трча. Цело време сака да почне да џогира, ама никако да се спреми. Можеби ќе треба да поработи на тоа биди. Што значи да бидеш, не знам, некој кој што ќе стане на аутро и ќе трча, можеби ќе треба да купи нова опрема, може ќе треба да си купи, не знам, слушалици за да си слуша кога трча, може ќе треба да купи нови патики, едноставно ќе треба да го изгради идентитетот, кои се карактеристиките на луѓето што го прават тоа. Некој сака да стане писател. Кои се карактеристиките на добар писател? Можеби некој ги запоставува фамилијата и децата, која е карактеристиката на некоја мајка или родител кој што е посветен на децата и фактички, кога работиме на идентитетот, тогаш акциите и резултатот доаѓаат само од себе. И впрочем зборувавме за тие 24 карактеристики на гениалците во претходната сезона, тоа се позитивни карактеристики во еден карактер. Фактички тоа е биди. Тоа се тие карактерни особини на гениалците и затоа имаат и успешни резултати, затоа што работат на себе и на своите карактерни особини. Можеме ли, Жарко, да кажеме дека
среќата потекнува фактички токму од волноста да предизвикаме одреден ефект врз некого и нешто. Точно е. Значи, ако велиме дека сме ние причинители, дека нешто потекнува од нас, физичкиот универзум, тој е се околу нас, тој е ефект, тој го прима акцијата. Значи, кога ние сме извор на нешто, сме причина. Кога примаме некаква акција, во овој случај, да кажеме, можеби гледачите се ефект, поради тоа што јас сум причина и зборам за сето тоа. Во животот секогаш се менуваме како причина, некогаш сме ефект. Кога ти ми поставаш прашање, јас сум ефект, го слушам прашањето, но кога одговорам, сум причина. Убаво е да можеме да ги менуваме и двете страни, да бидеме и причинител во животот и ефект. Но често пати стануваме премногу ефект во животот од негативни искуства, од трауми и така натаму, стануваме стопирани, стануваме депресивни, стануваме неволни, немаме иницијатива, но фактички среќата во животот потекнува од тоа ние да искреираме ефект. Колку е убаво кога сакаме да искреираме некаков ефект, со нашата емисија креираме ефект, кога ќе го добиеме фидбекот од самото тоа се чувствуваме убаво, поради тоа што знаеме дека сме искреирале убав ефект, или можеби на работното место, или можеби дома ќе се сготви некој убав ручек, ќе се искреира ефект за околината и тој фидбек, таа повратна информација, така да кажам, потврдата, благодарноста која што ја добиваме од околината, ни дава назначење дека постоиме, поради тоа што секое битие креира ефект на еден или друг начин. Ке видите дури и децата сакаат да искреират позитивен ефект, но некогаш ако не им обраќаме многу внимание, ќе искреират некогаш и негативен ефект. И не само децата, него и возрастните исто тоа го прават. Луѓето сакаат да креираат ефекти врз околината кога почнуваме да бидеме пониско со емоциите, кога почнуваме да бидеме тажни, кога почнуваме да бидеме апатични, кога не фаќа некој вид на депресија и така натаму, не можеме да го искреираме тој ефект врз околината, а фактички среќата доаѓа баш од тоа да исполиме, да наметнеме нашата енергија, нашите акции врз физичкиот универзум, кој што е фактички ефект. Ако размислиме, физичкиот универзум не може да е причина, само ние сме причинители. Колку повеќе причинуваме акции во околината, толку повеќе имаме ние сваќање за себе дека постоиме. Многу и убаво околината да даде потврда за убавите ефекти, секако што ги креираме врз нив, затоа што тоа исто така ни дава назначење дека постоиме и со самото тоа еден човек се чувствува многу поубаво и многу посреќен. Доколку ја земеме тонската скала, често ја користиме во нашите емисии, можеме да забележиме дека на повисокото ниво на тонската скала токму луѓето кои што се среќни и позитивни се наоѓаат, и тие всушност луѓе кои што се на високо ниво на тонската скала се оние кои што умеат да искреираат позитивен ефект врз останатите луѓе. Многу убаво кажа тоа, поради тоа што самата висина, самата емоција креира ефект на еден или друг начин. Без разлика дали е позитивна емоција или негативна емоција, и едната и другата креира ефект, но високите или графичкиот приказ, ако видиме овие жолти тонови, тие се позитивни тонови и креираат само по себе пријатен ефект. Ке видите некојаш ке дојде еден човек во некое друштво кој што е на висока емоција, веднаш се менува расположението ке другите луѓе, ке видите нивната насмевка, ке видите дека го прифаќаат и така натаму. Така да се на тонската скала, сите луѓе на тонската скала креираат на еден или друг начин ефект. Затоа што колку сме повисоко со емоциите, креираме по-добри ефекти на некој начин. Сме повеќе причина, како паѓаме по тонската скала, фактички стануваме повеќе ние ефект. Почнуваме да чекаме, почнуваме да дадаме време во работите, стануваме колебливи, премногу мислиме, не преземаме акција и на тој начин ние стануваме ефект наместо причина. Така да убавината на тонската скала е високо со емоциите, фактички ако ќе видиме дека луѓето кои што се горе на тонската скала може да бидат и причина, може и да бидат ефект. И тоа е многу битно да се разбере. Поради тоа што ако ја цело време се плашам да сум ефект, на некој начин сум во страв, ја треба да бидам волен да бидам и ефект на некоја акција. Затоа што ако цело време бегам од нешто, тоа значи дека не сум спремен да го восприемам тој ефект. А секој ефект, без разлика дали е позитивен или негативен, можеме да го сочиме, ако сакаме. Така да високо на тонската скала луѓето имаат способност да ги соочуваат фактички и негативните ефекти и не се плашат да бидат ефект. Како паѓаме по тонската скала, пак луѓето се плашат да примат ефект и да бидат ефект, а фактички животот така ги тера поради загубите и траумите кои што ги имаме насобрано во таа подсвест, болните искуства, траумата, негативните работи кои што ни се случиле, се таложат во нас и на тој начин не тера да бидеме повеќе статични, повеќе стопирани и фактички сме ефект. Како всушност жарко околината и тоновите влијаат врз нашиот живот и дали всушност тоа е поврзано со неволноста на пониските тонови да бидат ефект? Ако ја видиме тонската скала,
ќе видиме дека имаме позитивни тонови, тие се жолтите тонови, кои што рековме дека можат и да креираат ефект, исто така можат и да примат било каков ефект. Сега, што се случува во животот, како тече животот, обично добиваме трауми, негативни искуства, негативни ефекти. Не знам, ке не се деси некоја немил настан во фамилијата, физички повреди, ќе имаме загуби, болни емоции, разочарување во животот. Тоа се негативни ефекти, болни ефекти кои што се снимени во нашата потсвест. Тоа што го прават тие негативни ефекти, не тераат кога ќе паднеме пониско по овие емоции да не бидеме волни да примиме било каков ефект. Бегајќи од негативни ефекти, фактички почнуваме да бидеме предпазливи дури и на убави ефекти во нашиот живот. Тај пример за тоа да кажам, ќе добиете плата, сакате да ги изнесете вашите најблиски во ресторан и ќе ги почастите, ќе потрошите некоја сума на пари. Ако имате некој човек кој што на пример во страв, загриженост на тема пари, веднаш ќе го имате коментаров со овие пари ја ќе направив дома 3 ручека, на пример. И одеднаш вие се чувствувате неубаво затоа што целта е да искреирате ефект. И одеднаш од тие луѓе добивате сигнал на некој начин дека не сте успеале да го искреирате ефектот кој што сте го сакале, или на некој човек ќе му купите поскап часовник, и одеднаш ако не може да го прими тој ефект, ќе ви скоментира негативно, па што си морал сега ова да го правиш и така натаму. Некогаш луѓето сакате да направите ефект за нив, воопшто не го приметуваат тоа, кога се пониско, едноставно ви игнорираат и не можат да ги примат тие ефекти. Убавината во животот е кога креираме ефекти и секако кога околината ќе ни даде на знаење дека сме искреирале убав ефект, но она што исто значено да се каже, восхита е баш тој одраз на тоа дека например, ако се восхитам ја на оваа слика, му давам на значење на уметникот дека искреирал преубав ефект врз мене. Како паѓаме по скалата на емоции, не можеме веќе да се восхитуваме на работите во животот. Не можеме да се восхитиме на било што. Кога земеме децата, кои што честопати ги спомнуваме, тие имаат способност да се восхитат. Ја би рекол, восхита е способност. Знаете, не е дека све сум видел, па ништо више у животот нема да ме восхите, не е точно. Секој момент е нов момент, без разлика колку работи сме виделе, без разлика колку работи сме искусиле. Мислам дека тоа е само оправдание за неможност у тој момент да се восхитиме, затоа што восхита е дел од нас. Да се одушевиш, баш значи дека имаш душа. Баш тоа е скала на некој начин намалување на духот кој што ние го имаме. Од друга страна, ако збориме за тоа што е љубов, знаете, љубов по дефиниција е интензитет на среќа упатен во дадена насока. Ако некој човек е околу вас и вие му покажете среќа упатен во негова насока, тој знае дека вие го сакате и знае дека е креирал убав ефект врз вас, штом вие тоа го правите. Ако имате некојаш луѓе кои што не ви ги покажуваат тие емоции, не се заинтересирани за околината, едноставно си викаш, па добро, зошто тој не е среќен покрај мене кога јас сум тука? Самото мое присуство треба да е доволна причина тој да биде среќен. Но не треба да заборавиме дека тие луѓе и самите тие не сака да се во таква состојба. На нив би им било поубаво кога би се одушевили, кога би имале љубов, кога би имале позитивни емоции и така натаму. Дури и критикувањето, ако го земеме, гледате кога долните тонови, пониските луѓето на пониските тонови често пати знаат да ве критикуваат. Фактички што кажува критиката? Критиката кажува со други зборови, креирате негативен ефект врз околината. Фактички критиката, кога критикуваме некого, тоа му кажуваме, креираш негативен ефект. И ако некого многу често критикувате, тој човек почнува да станува несигурен за себе и за своите акции и креации што ги прави, и поради тоа критиката честопати нема вистински намера, или преку критика не можеме да се подобриме, туку можеме многу да се подобриме ако даваме потврди и се восхитуваме на многу позитивни работи што човекот ги прави, а секако ако се восхитуваме многу повеќе од колку што критикуваме, самата критика ќе биде прифатена пак од човекот. Направивме кратка пауза и тука продолжуваме со нашата денешна тема како да имаме среќен живот. Верувам дека сте и понатаму заедно со нас и ја следите нашата денешна емисија, најновата Откриени тајни, во која што ги бараме одговорите за среќа, а во тоа секогаш ни помаѓа нашиот доктор Жарко Костич. Па еве, сега би сакала да ве прашам колку всушност егото може да не лимитира да имаме среќен живот. Ајде да видиме, ако има Ајнштајн една
еден многу убав цитат дека егото е равно на 1 врз знаење, како равенка, да кажеме. Значи, човекот кој што има големо его обично и нема знаење, оно што се чувства некогаш кога имаме многу големо его, тогаш не сме волни да прифатиме некаков ефект. Ако сме видели, имаме луѓе кои што мислат дека се знаат. Така и луѓето никогаш не можете да им кажете нешто. Колку е проблем со тие луѓе да се збори некојаш. Ако сте виделе луѓе кои што се знаат, јас знам како треба да се направи, знам како треба да се направат овие работи. Ти се обидуваш нешто да му кажеш, тој те блокира целосно. Гледате, за тоа е проблем да се разговара некојаш со такви луѓе, баш поради тоа што не може да бидат ефект. Ако им даете некое знаење, тие мислат дека треба да се ефект поради тоа што не знаат. Но големината на човекот е да знае дека не знае. И пак ќе се вратам на тоа, убавината во животот е да бидеме и причина и ефект. Ако јас не можам да бидам ефект, тогаш ќе бидам на некој начин у страф и ќе сакам да ги контролирам сите тие работи околу мене. Релаксираната состојба на човекот доаѓа од способноста да може да биде ефект и да соочи различни ефекти. Некогаш кога имаме его, кога сакаме ние да знаеме све, ние да сме најдобри, ние да сме први и така натаму, ќе видиме дека често пати не можеме да примеме ефект кој што околината сака да го искрира врз нас. Сега ти како вработен ќе треба да ја завршиш таа работа. Јас да ја завршам со мојата позиција, јас да идам тоа да го правам. Или што и да е, значи не можеме да прифатиме некоја работа или да бидеме ефект и да го надминеме тој порив дека ние мора се да причинуваме. Гледате, во пониските нивоа на тонската скала, фактички тие вистински се ефект во животот, затоа што не креираме, но на некој чуден начин се обидуваме сите други луѓе исто да бидеме причинители врз нив. И многу често кога ние сме со негативни емоции, сакаме и другите да ги спуштиме некогаш на нашата емоција на еден подсвесен или чуден начин и на тој начин стануваме причина. Повторно апел за сите овие што гледат нашата емисија, не е идејата да влеземе у конфликт, да се караме или да ги обвинуваме луѓето кои што имаат негативни емоции, затоа што и ние сме тие кои што имаат негативни емоции. И целата идеја повторно кога обвинуваме некого и кога критикуваме некој, кога му викаме ти си крив, ти си крив, ти си крив, фактички него му ја даваме целата моќ на постоењето. И заради тоа не е добро да се обвинува цело време околината, а ние да се правиме дека сме жртва на работите. Затоа што баш ако го смениме тој поглед и ако речеме можеби работите се вакви поради мене, ќе можеме да имаме подобрување и контрола. А тоа ќе значи фактички да го надминеме нашето его. Можеме ли тука некаде во овој дел од разговорот да позборуваме за мотивацијата и колку всушност таа знае да биде основа на среќата? Апсолутно мотивацијата е поврзана со среќата. Мотивацијата е секојаш во иднината. Никогаш не можеме да сме мотивирани од минатото. Мотивацијата е секојаш чекор понапред, што сакаме да постигнеме во животот, која ни е целта, која што сакаме да оствариме и така натаму. Но не можеме да сме мотивирани во животот ако не сме сигурни во себе. Ако не знаеме што сакаме да постигнеме во животот, исто така не можеме да се мотивираме. Ако се плашиме дека нема да го добиеме тоа што го сакаме во иднината, исто така нема да бидеме мотивирани. Ако се колебаме цело време, исто така нема да бидеме мотивирани. Ако немаме надеж, нема да бидеме мотивирани. Видите, разликата помеѓу акцијата и остварување на целта е надеж. И колку е убаво фактички човекот да се поврати надежта во своето постоење. Надежта баш тоа отсликува дека во иднина, дека ќе имаме подобра иднина, дека ќе бидат остварени целите. Фактички надежта покажува дека ќе бидам способен да искривам ефект некаков во иднината. А самото постигнување на цели не е ништо друго, туку креирање на ефект. Затоа што целите не се само за нас, туку и се за целата околина. Така да многу е битно да ја имаме таа надеж. И надеж секој еден од нас треба да ја врати. Луѓето кога се ниско по скалата на емоција губат надеж. Кога сме некојаш со негативни емоции, депримирани и така натаму, ја губиме надежта. Но надежта е таа која што мораме да ја вратиме, поради тоа што надежта ни ги крева емоциите, надежта ни ја крева среќата. И уште нешто што сакам да го кажам, а тоа е кога збориме за биди. Фактички човекот, ако е без надеж, ако не е сигурен, ако е колеблив, ако нема цели, ако не е заинтересиран, на некој начин има некој негативно биди. Вети, тогаш сме, ама не сме вистински тоа што сме. Ние не сме нашите стравови, ние не сме нашите порази,
Ние не сме нашите разочарувања, ние не сме негативното во нас. Тоа е тоа што ми е поентата на целата оваа емисија. Вистински тоа што сме, ние сме секогаш вистинските ние кога сме во жолтите тонови. И тогаш сме вистински тоа што сме. Ако сме разочарани во животот, ако сме малку поповлечени од животот, ако сакаме да го промениме во животот, убаво е да се осврнеме на период од нашиот живот кога сме биле среќни. Каков идентитет сме биле? Што сме биле? Сме биле храбри, предпоставам, сме биле сигурни, сме креирале ефекти. Не ни било толку битно дали ќе сгрешиме со креирање на целиот тој ефект. И ако се вратиме малку на тој период, тогаш ќе сватиме дека тоа сме стварно ние. Значи ние не сме ништо кое што е негативно. Негативното потекнува од таа подсвест, но она што вистински сме, сме позитивни, сме добри, сме креативни, сме конструктивни, сме одговорни и сето она што е најдобро во нас. И често пати, ако сакаме да направиме промена во животот, секогаш кога ќе внесете ред во нештото, првото нешто што излага неред. Ќе почнете да спремате по дома, да раскриевате или гаражата да ја чистите, однаш ќе речеш, ќе почнеш да внесуваш ред и ќе излезе хаос, а работи кои што не си ги планирал дека треба да ги средуваш ќе ти излезат. Така и во животот, кога ќе сакаш да направиш некоја промена во животот, однаш може да излезе некој хаос, неодобрување од околината или што и да е проблеми, со други зборови. Но верувајте ми, таков е животот да мора тоа да се деси. Треба само да се фокусираме на тоа да бидеме конструктивни, да имаме цел, да бидеме позитивни и едноставно да си го растрнеме патот кој што сакаме да го изодиме, затоа што кога ќе одлучиме да бидеме и кога ќе имаме цел, несомнено е дека ќе излезе некој хаос во нашиот живот, но не треба да обраќаме внимание на хаосот. Треба да бидеме спремни да продолжиме да внесуваме ред, а тоа значи да продолжиме да одиме стазата кон остварување на целта. За самиот крај на денешниот разговор, кога зборуваме за среќа, зборуваме за насмејани луѓе, а вела дека смеењето е половина здравје, но некако како да се чини жарко луѓето да забораваат на важноста на насмевката и насмењето, па ете, како да ја вратиме насмевката помеѓу луѓето и секако да ги направиме да бидат посреќни со самото тоа. Кога размислуваме за предновогодишните празници, фактички оно што се случува е креираме со самиот подарок креираме убав ефект врз некој друг. Луѓето тоа го очекуваат и самиот тоа очекување на сите тие убави ефекти, имаме предновогодишни забави, имаме позитивен дух и така натаму, затоа е тој период толку убав секаде низ светот, баш поради тоа што се креираат позитивни ефекти кај луѓето. Со креирање на позитивни ефекти фактички ја враќаме насмевката на нашиот живот, поради тоа што им покажуваме на светот и на себе си пред се дека постоиме. И многу е убаво ние да си ги постигнеме целите во нашиот живот, поради тоа што колку сме поуспешни, колку ги остваруваме целите, колку повеќе позитивни ефекти креираме, толку повеќе имаме реалност и допаѓање за нас. А колку повеќе имаме реалност и допаѓање за нас самите, толку повеќе ги сакаме луѓето. Кога сме завршиле нешто многу успешно, кога сме завршиле некоја работа како што треба, колку повеќе ни се зголемува афинитетот и едноставно си даваме потврда на сами себе, сме горди од сами себе. И кога сме во таква состојба, тогаш ги сакаме и останатите. Ни се враќа насмевката на нашето лице. Сега за нашите гледачи извадив некои податоци кои што се многу интересни, баш да им покажеме фактички колку е битна насмевката. Доктор Ли С. Берг, кој што работи на Лома Линда универзитетот во Калифорнија, открил дека смеењето го зајакнува имунолошкиот систем, така да ако се смееме почесто ќе имаме многу поздрави. Доктор Вилијам Фрај, кој што работи на Стенфордскиот универзитет, открил дека 1 минута на смеење е равна на вежбање 10 минути на машина за веслање. Значи 1 минута на смеење толку влие врз мускулите, врз циркулацијата и така натаму, кој што е еквивалентно фактички на физичко вежбање. Исто така смеењето прави масажа на внатрешните органи, а особено на цревата. И баш прочитав на социјалните мрежи дека многу подобрува смеењето во регулирање на фактички на подобрување на срцето кај луѓето. Има такви студии. Исто така Нормен Казинс во својата книга Анатомија на болеста кажува дека тој имал болка во пределот на кичмата и дека дури и на јаките средства против болка не му помогнале толку колку што му помогнало самото смеење. Смеењето ни ја зголемува циркулацијата во лицето, ни го зајакнува тонусот на нашето лице, не прави да изгледаме помлади и секојаш луѓето кои се смеат изгледат поубаво. Така да апел до нашите гледачи да ја вратат насмевката, да го вратат креативниот дух во нивниот живот и едноставно да бидат тоа што природно се. А тоа е најдоброто од тоа кое што е човекот со најголемите доблесни
и убави карактеристики и за тоа ја сакаме нова година и за тоа ги сакаме овие предновогодишни празници поради тоа што го вадат најдоброто од нас, а најдоброто од нас кога сме креативни, кога сме конструктивни, кога сакаме да ги изненадиме другите луѓе на позитивен начин. Жарко, јас искрено ви благодарам за ова навистина убава емисија, убава енергија која што ја донесовте со овој разговор. Верувам дека ќе им помогнеме на гледачите што почесто да бидат насмеани и да го направат својот живот да им биде посреќен, токму преку овие совети кои што вие во рамки на денешната емисија и овој разговор ги споделивте заедно со нас. Ви благодарам. Благодарам сами на тебе, благодарам за нашите гледачи, на сите оние кои што го слават Божиќ, им го честитам празникот и секако ќе бидеме со уште една емисија пред самата нова година. Имајте убав и пријатен ден. Почитувани гледачи, тоа беше се за денешното издание на Откриени тајни. Доколку бевме доволно интересни, јас ве поканувам веќе и следната сабота во редовниот термин 11 часот да бидете заедно со нас. А доколку сакате да најдете повеќе одговори на сите овие теми, слободно може да ја посетите Facebook страната на доктор Жарко Костич, каде што тој е расположен во секое време да одговори на сите ваши прашања. Јас ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатен и убав ден.